Поп. Се отвора Гиньярд. Тука е Соколов, има лична грешка. Не мина многу време, 16.5 секунди до крајот, но ќе изведува слободни фрлања Маркус Гиньярд. Его Гиньярд. За него 11. поен. Успешен и во вториот обид. За него 12. поен. И повлечен од игра, ќе се врати Чековски, се врати и Крстевски. Потребна му е сега тројка на мрзата. Работнички може да се реши да прави фаул од како ќе измине одреден дел од времето, за да не дозволи противникот да шутира. Сепак оди Крафорд кон Бојич. Не успева да поводи за два коша. Сега реализира. За него 17, но тече времето. Мора да има фаул од Трајковски на Чавдар Костов. Кошиви во вториот дел ги даде од оваа позиција. Сега не успева да поводи, но ја припаѓа топката Робинсон. Крафорд прави фаул на 5 секунди до крајот. Друен скок. 86-84 и сега нови две слободни фрлања. Само колку да се продолжи драмата, веќе е јасно дека во градски парк е се подготвено за Славија. Него. Плюс 3. Теоријата е сега да промаши Памазата да направи нешто. Но го Чековски прифаќа. Не дава кош. Конечни 87-84. Градски парк слави титула по 9 години. Градски парк го слави 15-тиот трофеј на работнички во нашата домашна кошарка. 87-84, по една голема борба во ова финале, па и во овој денешен надпревар, во кој што пак пресуди последниот период или ова второ полувреме.